Мозаик инсталација во градскиот парк во Виница од крш и ѓубре е направено уметничко дело. Ова мозаик инсталација, инсталација која е направена од крш плочки, значи ние успеавме од кршот да направиме уметничко дело. Со ова ние ја потикнуваме зелената култура во уметноста. Потикнавме децата да го изучуваат ова како занает и како уметност и се надевам дека во иднина ќе биде и причина Општина Виница да продолжи со оваа убава традиција. Денес се гледа еден резултат да направиме, односно да го оплемениме целиот овој убав простор кој го дал природата и кој ние, нели, сите треба да го одржуваме и да го чуваме. Мозаик инсталацијата како културна традиција и современо живеење е проект финансиран од швајцарската амбасада. We can really be proud of what you did in this beautiful park in your city, because we all know that the mosaic has a tradition in this region and is an expression of a culture, of your culture. На овој начин Виничкиот градски парк добива уште едно препознатливо обележје. Токму во Белите Доброви на нашиот град, тоест во градскиот парк, во местото наречено Круг, кај што сите добро ние го познаваме, ја оплеменија и дадоа една убава слика од уметноста и традицијата која што Виница ја има и која што понатаму ќе продолжи да ја негува. Обврска на општината, јавното претпријатие Солидарност, но и на граѓаните е да ја зачуваат автентичноста на ова мало катче во градскиот парк.